Регистрација и најава. За успешна регистрација најпрво треба да пристапите до страната на Регистар на организации со внесување на www.registar.sobranie.mk во вашиот прелистувач. Кликнете на копчето „Регистрирај се“. Пополнете го образецот со податоци за физичко лице, односно управителот. Пополнете ги податоците за организацијата, како назив на организацијата, кратко име на организацијата, адреса на седиште, адреса на кореспонденција, општина, интернет страница, доколку поседувате таква, електронска пошта, телефонски број за контакт, единствен даночен број и единствен матичен број на субјектот. Потоа прикачете го вашето лого и тековната состојба. За целосна регистрација согласете се со условите за користење со едноставно штиклирање на квадратчињата. Притиснете „Зачувај“ и почекајте да ви пристигне имејл на внесената имејл адреса. Откако вашата регистрација ќе биде одобрена, на истата имејл адреса ќе ви пристигне уште еден имејл со линк за ажурирање. Притиснете на линк за ажурирање. Со притискање на линкот, автоматски ќе бидете префрлени на страната www.registar.sobranie.mk, каде следен чекор е да кликнете на „Кликнете тука за да продолжите“. Опцијата New Password ви овозможува сами да ја подесите лозинката која подоцна ќе ја користите за најава на платформата. Притиснете на „Поднеси“, а потоа изберете „Назад кон апликација“, со што на вашиот екран ќе се појави дашборд на вашиот профил. Откако успешно ја направивте вашата регистрација, ќе можете да се најавите на вашиот профил преку веб-сајтот на www.registar.sobranie.mk. Потоа внесете го корисничкото име и лозинката и притиснете „Најави се“. Откако ќе се најавите со вашето корисничко име и лозинка, со избирање на опцијата „Работни тела, комитет, совети“, ќе ги отворите сите достапни работни тела, од кои можете да ги изберете оние кои се од ваш интерес со притискање на копчето десно од името на работна група. Избраните работни тела автоматски се префрлаат во „Избрани“. Доколку сакате да отстраните некој од телата од групата „Избрани“, тоа можете да го направите на едноставен начин со притискање на иконата десно од името на телото кантичка. Во делот „Пребарај“ можете по име или клучен збор да побарате конкретно работно тело. Кога ќе ги одберете телата од интерес, притиснете на „Зачувај“. Со избирање на опцијата „Области на интереси“, можете да ги изберете своите области на интерес на истиот начин како изборот на работните тела. Начин на отстранување е истиот како кај работните тела, со притискање на иконата десно од името на областа на интерес. Можете и да пребарате по клучен збор или име на област. Потоа притиснете „Зачувај“ и со тоа сте го завршиле изборот на областа од интерес. Истото можете да го смените во било кое време. Откако ќе притиснете „Зачувај“, можете да ги прегледате актуелните новости. Кога некоја од комисиите од областа на интерес која сте ја избрале ќе закаже седница, ќе добиете порака на вашата имејл адреса кој води директно до поканата. Поканите можете да ги прегледате со избор на опцијата „Покани“ во левиот горен агол на вашата почетна страна по најавувањето. Откако ќе отворите поканата, со притискање на копчето „Покана“, додадете учесници на седницата со кликање на опцијата „Додади учесници“. Внесете ги деталите за учесници и притиснете „Зачувај“. Секогаш можете да додадете дополнителен учесник со притискање на копчето „Плус“. Учесниците можете да ги менувате опцијата „Моливче“ или да ги отстраните опцијата „Кантичка“. Добиените пораки можете да ги прелистате со избирање на опцијата „Пораки“ во левиот горен агол. Притиснете на пораката што сакате да ја прегледате и таа автоматски ќе се отвори.